Вработените од Македонски железници денеска ја подадоа раката и даруваа од скапоцената течност. 20-тина крвни единици беа собрани на крводарителската акција во Велес. Од Македонски железници велат дека идејата за оваа хуманитарна акција потекнала од самите вработени кои се постојани дарители на крв. Значи, луѓето како крводарители што се, нели, има потекнала идеја некоја, претежно во, односно и во синдикатот ние имаме формирано како здружение на крводарители при синдикатот. Ова ни е втор пат веќе во наша организација. Минатата година исто организиравме по повод 9 април, денот на синдикатот и денот на железничарите на Македонија. Исто и оваа година организираме, значи, во станицата Бановци, во Велес овде и утре сме 10-ти во Скопје, односно во седиштето на синдикалната организација. Од крводарителската акција, да ви кажам, на почетокот сме задоволни, значи, од одзивот на колегите. Само за информација да ви кажам, значи, во Табановци имавме во еден ден исто, од 28 дарители во еден ден, еве веќе во Велес денеска веќе надминува бројката близу 15 сме, сметам дека до 14 часот ќе надмине 20 и овде. Во Велес пристигнаа и вработени од околните населени места, па дури и од Неготино. Оние кои се чувствуваа здраво и сигурно, решија со својата крв да спасат нечиј живот. Намерата и во иднина да се продолжи со вакви активности во соработка со Општинската организација на Црвениот крст. За сега имаме одлична соработка и со Црвениот крст и со Заводот за трансфузија. И сметам дека понатаму, нели, ќе се продлабочи таа соработка. Следна акција планираме сега да биде по повод Денот на независноста на Македонија, 8 септември. Са дали ќе се погоди во тие денови, дали пред или после, тоа ќе видиме, зависи од, значи, од Црвениот крст и од трансфузија како имаат слободни термини. Собраните крвни единици од Велес ќе заминат во Републичкиот завод за трансфузиологија.